Популарните дестинации за летување ги почнуваат подготовките со новите правила поради коронавирусот. Грција веќе ги објави протоколите до кои угостителите, хотелиерите, но и гостите ќе мора строго да се придржуваат. Хотелите се задолжени да имаат одговорно лице кое ќе се справува со гости симптоматични на COVID-19, а воедно да имаат лекар и соработник. Секој туристички објект мора да архивира голем број на податоци од вработените и гостите за да може полесно да се спроведе алгоритам доколку некој биде посомнителен да биде полесно пронаоѓањето на лицата кои биле во контакт. На сличен начин ќе функционираат и крузерите кои ќе мора да се изборат со непредвидливата престојна сезона. Ќе го намалиме бројот на патници за 50%, а чистењето ќе се одвива во текот на целиот ден. Ќе проверуваме температурата на патниците пред почетокот на турата, а носењето на маски ќе биде неминовно. За возврат патниците ќе ја видат убавината на островите. Сепак не е присутен оптимизмот кај работниците од овој сектор, според кој новото нормално ќе го преполови туризмот. Туризмот ќе се преполови оваа сезона, затоа ќе имаме многу, многу тешка зима. Ние се соочивме со огромна финансиска криза и се трудиме да излеземе од оваа тешко искушение. Ние живееме од туризмот, а сега веќе не остана ништо. Пандемијата го опустоши туризмот и во Турција, кој скоро целосно запре во април, односно забележаа пад од 99% на странски посетители. Турција во април имала речиси 25.000 туристи, а минатата година во истиот период бројката изнесувала 3,2 милиони посетители, објави Турското Министерство за туризам. Со мерки на предпазливост ќе се летува и во Бугарија. Покрај задолжителната засилена хигиена за секој гостин, собствениците на сместувачките капацитети се должни на секој турист да му обезбедат санитарен сет од ракавици и маски. Туристите ќе појадуваат на терасите на предвидената одалеченост, а истите во собите ќе се разладуваат со вентилатори наместо со клими. Србија веќе ги отвори границите за странски посетители, додека пак јужниот сосед тоа ќе го направи од 15 јуни, а наскоро се очекува истото да го направат и останатите земји од регионот.